Може да почнеме. Алармот ми е во 5:45, затоа што тргам на училиште и морам да станам рано да се нашминкам. Во кујната сум прилично вешта, поради тоа што мајка ми, се извинувам, мама кажа во едно интервју дека не знаеш да правиш јадење, ама ме научи многу работи и сега сум многу подобра. Луд во позитивна смисла, да размислува слично како мене и не знам, да имаме исти сваќања кон светот. Добро прашање. Сакам да изгледам како, па би рекла Ариана Гранде, поради тоа што е слабичка, малце со мускулчиња, ама таква слатка е. Па мојот неоткриен талент, мислам, не е неоткриен, ама можам да кажам играње, поради тоа што играв 8 години, па сега малце го запоставив тој дел и сега пеам, па ќе кажам неоткриен талент, ајде. Моето омилено јадење е нудли. Највеќе јадам нудли. Селин Дион као ми кажа дека знам и Шакира. Шакира повеќе. Лоло, лоле, лоле, лоло, лоле, лоле. Oh my God. Па вака. Имам од Дара, Квонечу, Мамасита од Џейсон Деруло, Кајро од Теодора и Инвиво, Прендио, нешто Еминем за во теретана, ако вежбам да се мотивирам, и некои шпански, не знам, Майорес, Ахора. Во главном, во последно време слушам шпанска музика, не знам зашо. Гледам да има убаво светло, да е пред мене, затоа што ако е одозгора ми се гледаат подашњаците. И во принцип така се сликам, вака. И раката обавезно ми е до окото, вака. Уф, ќе ми се налутат ако изберам. Вака, и двајцата се убави, ама ќе кажам дека Тони е мој тип. На Елена Китиќ. Елена Китиќ затоа што е презгодна, преубава и не знам, и се восхитува. Многу ми се свиѓа. Уф, кај дечко ми. Па вака. Нејќам многу детали да давам, но на неговите очи, затоа што му светат како мало бебе. Па мама, првин кога слушна дека ми се свиѓа, малце ме однесе на некои три-четири дена во Охрид да сум со неа, па после тоа го прифати, пошто е фин. Фин е, толку ќе кажам. Од Милан конкретно не знам, ама стварно не знам, некој да ми подари убава песна и убав спот. Зошто да не? Ова мала е ко камен, она зна како да падне, заволи па иде даље, една љубов више мање. Ова мала е ко камен, тебе даје да га сломиш, а со она страна ране, она би само да ја волиш, она би само да ја волиш. Oh no. Леле, не. Барав на Farfetch, барав патики Versace да си купам. Тоа е последното. Еве го отворив стварно. Гледајте, не лажам, стварно. На плажа, дефинитивно. Сладолед во зима. Кој јаде јајвар во лето? Црно, во секој случај.